Геотермалната енергија е одржлив и обновлив извор на енергија кој се уште е во голема мера неискористен. Како еколошки ресурс, тој има потенцијал да ги задоволи потребите за грејење, ладење и електрична енергија во иднина. Иако има потенцијал, кај нас речиси воопшто да не се користи. Сепак, геотермалната енергија има многу предности, но има и некои предизвици кои треба да се надминат за нејзино целосно искористување. Геотермалната енергија е поеколошка од конвенционалните извори на гориво, како што се јагленот и другите фосилни горива. Покрај тоа, јаглеродниот отпечаток на геотермалната централа е низок. Но најголемиот недостаток на геотермалната енергија е што геотермалните постројки треба да се градат на места каде што е достапна енергијата, што значи дека некои области не се во можност да го искористат овој ресурс. Геотермалната енергија ќе трае додека земјата не биде уништена од сонцето. Жешките резервоари во земјата природно се надополнуваат, што ја прави обновлива и одржлива. Но иако геотермалната енергија обично не ослободува стакленички гасови, има многу малку од овие гасови складирани под површината на земјата, кои се ослободуваат во атмосферата за време на копањето. Сепак, овие емисии на гас се уште се далеку пониски од оние поврзани со фосилните горива. Светската потрошувачка енергија моментално е околу 15 теравати, што е далеку од вкупната потенцијална енергија достапна од геотермалните извори. Она што стои на негативната страна е ризикот земјотреси, иако импликациите од нив се мали, бидејќи геотермалните постројки се подалеку од населените места. Геотермалната енергија обезбедува сигурен извор на енергија во споредба со другите обновливи извори како што се ветерот и сончевата енергија, бидејќи може да се користи во секое време. Но важно е да се знае дека овој вид на енергија е скап ресурс за искористување со цени кои се движат од околу 2 до 7 милиони долари за постројка со капацитет од 1 мегават. Меѓутоа, онаму каде што почетните трошоци се високи, расходите може да се надоместат како дел од долгорочна инвестиција. Македонија има долгогодишно искуство во искористувањето на геотермалната енергија, но последните 3 децении се период на стагнација на геотермалниот развој. Нема инвестиции ниту во истражувања, ниту во развој на нови проекти. Во вкупното искористување на примарна енергија, геотермалната учествува со околу 0,4% и во потрошувачката на финална енергија со 0,5%.